Минатиот пат зборува за Божи страв. Има уште многу да се зборува за тоа. Јас напоменав некои работи што верам дека ви беа од корист. Се надевам. Денеска ќе зборувам исто за страв или страшливост. Застрашеност. Страв или страшливост. Да се плашиш нешто, да си застрашен од нешто. Божјата волја не е да живееш во страв. Совршената Божја волја не е да живееш во страв, ниту да се плашиш, нити да бидеш застрашен од нешто. Божјата волја е да живееш во мир, во послушност кон неговиот збор. Тимотеј, втора Тимотеј, ќе го прочитаме тоа. Бог е добар. 2 Тимотеј 7. Значи ова е 1 глава, 7 стих, се извинам. Овде вели вака. Ова Павле го пишува по откровение. И вели, зашто вика Бог не ни даде дух на страшливост, туку дух на сила, љубов, и овде пишува себе владење, но преводот е мудрост или разум, здрав разум. Мудрост или здрав разум. Значи Бог не ни даде дух на страв, туку дух на сила, дух на љубов и здрав ум. Значи здрав ум, здраво да размислуваш. Да размислуваш како што треба. Тоа значи да размислуваш како што Бог размислува. Оти Бог здраво размислува, Бог е мудроста. И така треба да размислуваш. Халелуја. И тоа го напоменува тука кај Тимотеј му кажува, нели неколку пати му спомна на Тимотеј, вика, разгорувај го дарот во тебе, вика, и немој да се плашиш, вика, од оние, од луѓето, вика, проповеда, вика, оно што ти е кажано. Или прави го она за кое што си повикан, или затоа што ти ги положи в рацете врз тебе, прави го тоа. Или од друг аспект кажува повикот на Тимотеј. Да служи во својот повик. Да служи во она во што е повикан. И зашто е помазан. Значи, раце биле положени врз него, помазан е и служба му е дадена. Ако се сеќавате, еднаш ка проповедав за тоа, нели? Дека секој еден од нас има благодетен дар кој што Бог му го дава да служи. И секој еден има служба. И сето ова е вметнато овде во сето ова, сега ќе го зборувам, така да халелуја, дека Господ ви зборува. Халелуја, Боже, јас ти благодарам за ова вечер, Господе, ја молам Татко Небесен да словото што ќе го зборувам вечерва, Господе, да пробија длабоко во нашите срца, Господе, јас молам, Боже, да ти, Господе, ги допреш нашите срца, Боже. Халелуја, нека биде поука за нас, нека биде, Господе, ова мудрост, Господе, од Тебе примена, Боже. Нека дојде разбирање, Господе, и прифаќање на Твоето Слово. Во името на Исус молам, Татко. Во името на Исус, амен. Халелуја. Стравот е спротивен на оно што Господ ни го дава, а тоа е авторитет. Позиција, повик, служба, помазание, сила, или поточно речено позиција. Позиција. Значи, стравот е спротивен од тоа што Бог ни го дава и од тоа што каде што Бог не поставил. Ќе видиме како и зашто. Стравот кој не е од Господ, значи има страв Божи и има и страв од ѓаволот и од човек и од овој свет, и од духот на овој свет кој е ѓаволот. Така? Но Бог не поучува, вика, да не се плашиме од што? Да не се плашиме од овој свет, да не се плашиме од ѓаволот, да не се плашиме од луѓе. Бог не поучува да не се плашиме од нив. А пак стравот Божи не учи да се плашиме од Бог. И да се покориме пред Бог. Има разлика во овие два страва. Значи, стравот Божи те носи, вика, кон мудрост и кон спасение, а па стравот од луѓе и стравот од ѓаволот те носи кон смрт, кон распаѓање,
И стравот од овој свет носи конфузија, разочараност, несигурност, депресија, збунетост, неверие. Сите тие работи доаѓаат од стравот од овој свет. Или од застрашувањето на духот на овој свет кој ги застрашува Божите луѓе. Низ Библијата имаме многу примери. Кај што Божите луѓе се застрашени, исплашени од тој дух, од ѓаволот. Зашто тоа го прави ѓаволот? За да ти го украде авторитетот. Рековме спротивно на стравот, нели? Авторитетот, битната работа која што ѓаволот сака да ја украде. Или спротивно на стравот, што е љубов. Спротивно на стравот е љубов. Јован што вика? Совршената љубов го гони, го изгонува стравот. А тоа е совршената Божја љубов. Ако имаш совршената Божја љубов, таа го гони стравот. Зашто? Затоа што ти се покоруваш на Божјиот авторитет, а се спротивставаш на ѓаволскиот авторитет. И ако се покоруваш на Божјиот авторитет и го љубиш Бог, тоа ќе се спротивставиш на ѓаволот и ќе го избркаш. Нели? Амен. Така е. Халелуја. Зашто не треба да се плашиме? Затоа што Господ рекол да не се плашиме. Затоа што Господ ни дал авторитет. И тој авторитет треба правилно да го користиме. И треба да го разбираме тоа. И затоа вечерва сакам да зборам за тоа, да ни даде Господ разбирање. Да ни даде разбирање. Затоа што Господ ни дал авторитет, а не дух на страв. Авторитетот е спротивен на стравот. Кога ти имаш авторитет, не треба да се плашиш. Имаш авторитет. Кога си сигурен. Кога знаеш дека нели имаш авторитет, знаеш дека имаш авторитет и не треба да се плашиш. Но ти некој ти го дал тоа. Некој ти го дал тој авторитет. Халелуја. Сега ќе видиме нашите позиции или авторитетот. Халелуја. Значи, прва работа каде што Господ дава авторитет, тоа е Адам и Ева. Адам и Ева. Халелуја. Адам и Ева се првите кои примија авторитет. Ќе читаме, значи, Битие 1:26. И Бог рече да направиме човек според нашиот лик, според нашата сличност, и нека владеат над морските риби, над небесните птици и над допитокот на сета земја и над сите лазачи што ползат вика по земјата. Значи, овде се случува првиот пренос или првото давање на авторитетот. Бог му го дава првиот авторитет на човекот. Амен. Бог вика го создаде, значи, и му рече вика бидете вика, значи газди или господарете вика над сето тоа, на сите живи суштества вика што лазат по земјата, и Бог рече еве вика ви ги давам сите треви што се вика осеменуваат по целата земја и секое плодоносно дрво што го носи своето вика семе во себе, нека ви биде храна. А на сите зверови земни и на сите птици во воздухот и на сите лазачи што ползат по земјата, вика во кој е здивот на животот, нив вика сета храна вика ќе им биде зеленото билје вика. Значи билките зелени. И бидна така и виде вика Бог што направи ете беше многу добро. И бидна вечер и би утро шести ден. И Господ вика го создаде човекот и му даде власт над земјата да владее. Значи му ги даде сите животни, се. Целата земја му рече владеа. Тоа е првиот авторитет каде што го примаат Адам и Ева. Но потоа нешто се случи. Значи Адам и Ева се откажаа од својот авторитет. Се одрекоа од својот авторитет. Паднаа во грев. И направија грев пред Господ. Се откажаа од Господ и го послушаа ѓаволот.
се откаже од Божиот авторитет и од Божите заповеди и му се покорија на ѓаволот. И кога се покорија на ѓаволот, кога направија грев, што се случи? Човекот беше исфрлен надвор. И потоа се падна. Целиот систем што Господ го изгради, што го даде на човекот, падна, се сруши. И ѓаволот превзема иницијатива и си го зема авторитетот. Затоа што тие се покорија на ѓаволот. И потоа што се случи? Потоа почна омраза на земјата. Каин и Авел. Убиство се случи. Љубомора се случи. Луѓето почна да се мразат, почна да се убиваат. И покрај сето тоа и земјата беше проколната. И сите животни страдаа заради тој грев. Заради тоа што човекот изгуби авторитет и го препушти на ѓаволот му го даде, се страдаше. Кога беа Адам и Ева создадени и Едемската градина и земјата која Бог им ја даде, таа вика им даваше плодови, нели? Праќаше убави плодови, јадеа, нели се правя. И немаше ни земјотрес, немаше ни поплави, немаше ни оган, немаше ништо, беше се мирно, се беше окей. Се додека се беше подредено под Божиот авторитет. Се додека Адам и Ева живееа како што треба. Ама од кога падна, се сруши. Се падна под покрес. Човекот беше проколнат. Се сруши. Одеднашка, не. И потоа знаеме историјата што се случува. Војни, тепачки. Халелуја. Но во сето тоа, Господ имаше план за целото човештво. Да го испрати својот син. И да умре на земјата за нас. И овде вели кога, значи, сето тоа беше срушено преку човекот и сега сето тоа треба преку човекот да се обнови. Разбирате? Како човекот сгреши, преку човекот треба нешто да се обнови. Човекот треба нешто да направи, да се обнови тоа. Оти овде веќе они немаа сила. Веќе немаа сила да обноват, немаа сила да се вратат при Бог. Ама Господ го прати својот син Исус Христос да се роди во тело, преку мајка му Марија, и се роди во тело, и беше како човек, живееше во тело како човек, Бог Емануел со нас, тоа не значи пола човек, пола Господ, не, туку Бог со нас, вели Библијата. Јасно вели, Бог со нас. Бог со нас затоа што Исус се роди преку Светиот Дух. Не беше зачнат преку човек. Преку човечка похода, така пиша. Туку зачнат преку Духот Свети и затоа и се нарекува Син Божи. Разбираме? Затоа и се нарекува Син Божи. Оти е зачнат преку Духот Свети. И Исус Христос, преку своето тело, послушан пред Бог, го изврши она што Бог сакаше, направи се што треба и застана за човештвото, ја изврши целата совршена волја, отиде на крстот, умре, беше распнат на крстот, умре. Тоа е вистината. Беше распнат на крстот и умре. И беше погребан во гроб. И 3 дена беше во гроб. И на 3-тиот ден воскресна. Воскресна и беше со учениците свој и вика после неколку дена и вика се вознесе на небото. Пред да седне на престолот, тој беше со учениците, им се објави, го видоа, го пипнаа, го слушаа, разговараа со него, беа заедно со него, им се објави. И во словото вели дека тој се воздигна и им даде дарови на луѓето. И во сето тоа го сруши ѓаволот, го уништи. Го разоружа ѓаволот. Тотално го уништи. И седна од десната страна на престолот небески, каде што Бог го воспостави. И тој седи таму и царува. Халелуја. И сега секој роден преку Духот Свети е Син Божи.
не преку похотата на телото, туку преку Духот Свети се раѓаш. И секој што ќе се роди преку Духот Свети е син Божи. Сега, ние како наследници на Исус на земјата, Исус вели, им даде благодат, излеа благодатни дарови. И вели Исус, после кога се вознесе не рече, ви давам власт. Во Лука. Вели, ви давам власт да газите на шкурпи, на змии, нели? И да испиете нешто и да зедете отровно, нема ништо да ви биде. Исус го руши ѓаволот, го зема авторитетот назад, го зема оно што ѓаволот го украде од Адам и Ева и ни го дава нам. Ни го дава нам. И вели, сега вам ви го давам. Сега ви давам власт и авторитет, имате власт и авторитет, ви давам власт и авторитет, одете, нели после вика, сега одете и учете ги сите, научете ги, проповедете го словото, крштевете во моето име, сега вика одете. Предходно нема сила. Значи авторитетот беше земен и го враќа Исус на луѓето. Јас победив, евете го авторитетот, сега оди, прави. Оди сега. Оди сега, ѓаволот е разоружан, ѓаволот нема власт врз тебе, вика Господ. И така пише во Словото. Нема власт. Никаква власт нема ако си син Божи. О, треба да го разбереме. Никаква власт ѓаволот нема врз тебе. Ти си син Божи. Никаква власт нема. Единствено ако ти му дозволиш. Единствено ако ти му дозволиш. Ако ти му дозволиш, тоа ќе дојде. Ако ти не му дозволиш, нема да дојде. Халелуја. Ајде да видиме како е тоа. Кај сме ние, кај е нашата положба, кај е нашата позиција сега. Како христијани. Како наново родени во Господ. Како луѓе родени од Духот Свети. Да видиме каде е позицијата наша. Халелуја. Халелуја. Ефесјани, 1 глава. Вака вели. Прва глава, втора глава прво ќе прочитаме. Халелуја. Втора глава од 3 стих. Вика, меѓу овие, вика и ние, вика, живеевме некојаш во своите телесни страсти, извршувајќи, вика, похотите на телото и на помислите, и бевме по природа, вика, чеда, вика, на гневот, како и сите други. Но, вика, Бог, кој е богат во својата милост, поради својата голема љубов, со која не возлюби нас, вика, не оживе заедно со Христос, и нас кои бевме мртви поради нашите гревови, по благодата сте спасени, вели. Значи, по благодат сме спасени. И потоа вели, и со него, вика, не воскресна. Со него не воскресна. Сакам добро да го слушнете ова. Значи, со него не воскресна. И со него не седна во небесните места во Христа Исуса. Та, вика, во идните векови, каде ја покаже преголемата благодат во вика, богатство на својата благодат според својата добрина кон нас во Христос Исус. Значи не постави во Христа од десната страна на престолот небесни. Ние сме веќе поставени тамо. Твојата положба е веќе тамо. Ти си веќе поставен тамо. Може да се замислите? Може да го замислиме тоа? Дека веќе си поставен тамо. Заедно со Христос. А во првиот, вика, во 1 глава, халелуја, Павле овде кога се моли, вика, и веќе читам од 19, вика, или ќе читам од 18, вика, и вика, да ги избисти очите, вика, на вашето срце, за да знаете каква е надежта на неговото повикување, колкаво е богатството на неговото славно наследство во светиите. Колкаво е богатството на наследството на светиите. Значи, ова треба да го разбереме. Каде сме ние поставени? Или каде е нашата позиција? Халелуја. И колку е, вика, преголема неговата сила кој нас кои веруваме според действувањето на неговата моќна сила, чии дејство го покажа во Христа кога го воскресна од мртвите и го постави одесно на себе си во небесните места, далеку над секое началство и власт
и господство и сила над секое име кое се спомнува не само во овој свет, туку и во идниот. И во идниот. И потоа вели, и се му покори под неговите нозе. Халелуја. Значи Господ не зборува за овие небеса што ги гледаме, туку зборува за небесата каде што Христос седи од десната страна. А тоа е висока перспектива. Од каде што можеш да ги гледаш работи е подобро. Значи ти си во тој авторитет. Значи ѓаволот е по твоите нозе. Гревот е по твоите нозе, смртта е по твоите нозе. Тој е авторитетот кој Господ не го дава. Тој авторитет те води во храброст. Ако ти веруваш дека таков авторитет Господ ти дал и таков авторитет имаш, ти ќе чекориш во храброст. Не во страв. Нема да се плашиш. Нема да се плашиш. Туку ќе живееш она што Господ го кажува, она што Господ го сака. Значи, твојот авторитет е високо поставен. Твоите критериуми треба да бидат високи во однос на ѓаволот и овој свет. Не треба да се плашиш од овој свет. Филипјани вели вака, 2 глава, од 8 стих. И откако вика се најде во лик како човек, тој се понизи сами од себе си и стана послушен до смрт, дури и до смрт вика на крст. Се понизи сами од себе си, зборува за Исус кој беше во тело, живееше како човек на земјата. И се понизи вика до смрт, вика дури до смрт на крст. Затоа и Бог го превозвиши и му подари име што е над секое име. И во Исусовото име да се поклони секој колено, на оние кои се на небото и на земјата и под земјата, и секој јазик да исповеда дека Исус Христос е Господ, за слава на Бог Таткото. Халелуја. Ова е твојата позиција, ова е твојот авторитет, ова е позицијата кај што Господ те поставува. Од оваа перспектива треба да гледаш. Од тука треба да гледаш. Врз ѓаволот, врз овој свет. Врз проблемите и врз се. И врз сите стравови. Тоа е твојата перспектива. Што е тука различно? Видете, кога Адам и Ева примија власт, тие примија власт само на земјата. Господ ни даде власт врз земјата и врз сите животни што беа тука. А овде Исус вели, имаме власт врз небото, врз земјата и под земјата. И пеколот. Ова е уште поголема, славна власт или авторитет, позиција во која што сме ние поставени. И со ова нема играње. Ова мора сериозно да го разбереме. Со ова нема играње. Ти си поставен на власт. Разбирате? Поставен си, имаш авторитет да правиш нешто. Тебе ти е дадена служба. Луѓето мислат дека службата е само да бидеш пастор, да бидеш, нели, авторитет кој поучува, кој е учител, кој е евангелист, не знам, пророк треба да си, па треба да си апостол, тоа е служба. Не е тоа служба. Господ јасно вели дека секој прима служба. Сите ние имаме авторитет. Сите. Но многу е битно како се однесуваш со тој авторитет. Многу е битно што правиш со тој авторитет. Многу е битно дали го вреднуваш тој авторитет кој ти ја даде. Ако не го вреднуваш, ако го омаловажуваш, тоа ќе биде против тебе. Ве молам, разберете го. Не сакам никого да плашам вечерва. Не сакам никого да стресувам со стресови да се оди од овдека, него сакам слово да зборувам. Вистинско слово, живо слово. Кој што Господ сака да го зборува. Ако ти се однесуваш неодговорно кон авторитетот кој Господ ти го дал, некој ќе го земе авторитетот и ќе го употреби против тебе. Ќе го употреби против тебе и против оние што ти имаш влијание врз нив.
Ако не стоиш на вистинското место, ако не стоиш во твојот авторитет, ако ти го предадеш авторитетот, ако си предавни го дадеш на ѓаволот, истото што Адам и Ева го преживеа и ти ќе го живееш. Нема друго. Се слобода од деструкција. Од ѓаволот на секој можен начин ќе дојде да ти го украде авторитетот. Тој така живее. Тој нема авторитет. Исус го уништи, луѓе, браќа, сестри. Ѓаволот нема авторитет. За да има авторитет, тој мора да го краде од верници. Од неверници не може да краде затоа што тие му се синови и керки негови. И го носат неговиот карактер. И тие не можат да имаат власт, нема власт во нив. Во нив постои само страв. Страв од неуспех, страв од смрт, страв од луѓе, страв од ова, страв од ѓаволот. Нема живот во тие. За да имаш живот, ѓаволот мора да ти го украде авторитетот. Како ќе живее? Нема живот во него. Тој мора да краде живот. И ако успее да ти го украде авторитетот, тој ќе осврти прво против тебе. И ќе да уништи тебе и тие околу тебе. Ако си родител, а не знаеш авторитетот Божи да го користиш, или си се откажал од Божиот авторитет, зборам како маж во својата куќа или како родител кон своите деца, ако ти не знаеш да авторитет практикуваш врз нив, тогаш тоа ќе се врати лошо. Ако правиш компромис, а Господ ти вели, греф е ова, треба да се справиш со тоа, керката, синот или не треба да се справиш со тоа, греф е, мора да се справиш. Ако ти постојано вртиш од околу, не го кажуваш тоа, не се справиш со тоа, ти ќе имаш проблем. Знаете што е коренот на тоа? Страв. Коренот на тоа е страв. Така ти го омаловажуваш Божиот авторитет. Ке прочитаме на друго место како го омаловажувале авторитетот Божи. Зборувам, пазете, значи, ама јас не сум лидер во црквата. Ало, ти си лидер во твојот дом. Господ ти дал авторитет. Имаш авторитет и ќе одговараш за тоа. Дали си мајка, дали си татко. Ако ти не го практикуваш Божиот авторитет и не знаеш да се конфронтираш со гревот, ти немаш авторитет. Ѓаволот има авторитет. Го препушташ на ѓаволот. И после доаѓа деструкција, па ќе дојде деструкција. Ако Бог те повикал тебе да бидеш лидер, да бидеш водач во црква, и ти го отфрлиш тој авторитет, абе деструкција ќе дојде врз тебе и врз луѓето што имаш авторитет врз нив. Си тргнал, си правил нешто и сега се откажуваш. Уште пострашно. Има влијание тоа. Кога се вели Царство Божјо, кога Бог вели Царство Божјо, тоа се вели за една структура. Зборува за структура, поставена структура на Царството Божјо. Тамо не е као кој што сака си прави од Царството Божјо. Тамо има поставеност, има ред. Така и во црквата. Има ред воспоставен. Каде што има поставено апостоли, пророци, пастири, учители, евангелисти, каде што има ред поставено, ред. Ама знаете што? Колку е поголема одговорноста тука, поголема е казната. Поголем е гревот, потежак е гревот. Затоа и вели, немој многу мина да барате да станувате учители. Оти тежок е гревот. Тешка е казната. После сето тоа. Ако Господ те повикал да служиш во црква, ако Господ ти дал дар, а имате, сите имате дар. Сите имате дар. Тоа е вистина. Сите имаат дар во црквата да служат. Сите. И ако ти го угушаш тој дар, ако ти не го практикуваш тој дар, ако ти се плашиш да го практикуваш тој дар, тоаш имаш страв, брат и сестра, со кој што треба да се справиш. Има страв со кој што треба да се справиш.
Има две екстремни работи кои се. Или си дошол во црквата за сила, па сила, леле, помазание ќе практикувам, сила, ова ќе правам, а втората работа е понесна, лажна понесност. Или си привлечен заради тоа, има сила, леле, Духот Свети, помазание, сила, ќе полагам раце на болни, ќе бидат исцелени, ќе бидат тоа, копнеш за тоа, денешка, паѓа нешто не се случува во тебе и лажна понизност. Лажна понизност. Измама. Ако не почнеш да го практикуваш авторитетот што Господ ти го дава, било кој дар да го имаш, ако не го практикуваш, ако не го правиш тоа, ти си надвор од Божјата совршена волја. Господ не ми зборува со години. Не може да ти зборува Господ со години кога ти не си го направил тоа што Господ сака. Отвори врата. Господ зборува кога ти делуваш. Господ не делува кога ти зборуваш, а со делата правиш друго. Човек може да зборува се и се што, ама делата не го ги покажуваат. Плодовите не го ги кажуваат. Тоа не се крие. Тоа не се крие. Ова е сериозно, браќи и сестри. Ако ти си се откажал од Божјиот авторитет, кај што Бог те поставил, знаете ли што е? Тоа е честење. Господ те почестил. Знаете која чест е таа, луѓе, браќа и сестри? Свесни ли сме која е таа чест? Царот на цареви, кој владе со целиот небесен, те земал и те поставил од десната страна на престолот заедно со Христос, воскреснатиот, вечно живиот, помазаниот, светиот, силниот, семокниот, те ставил заедно со него да владеш. Тоа е голема чест. Тоа е голема чест. И секој еден од нас мора да разбере дека тоа е чест, голема чест која Господ ја дал. И нема играње со ова. Нема забушавање во ова. Или си со Господ, или не си со Господ. Нема средина, нема млако. Господ вика, таквите ќе ги исплюка. Значи мора да бидеме сериозни, браќа и сестри, мора да го сватиме еднашка сериозно словото. Секој еден има повик. Секој еден треба да биде сериозно да каже, Господе, кај ме најде мене, ме викна мене да ме поставиш, Господе, си ме ставил на позиција кај што не секој може да седи. Не е секој повикан. Тоест повикани само не седа. Секој човек е повикан да биде спасен, ама неќа се откажуваат. Бега. Ова е сериозно. Ако ти се откажеш од авторитетот кој Господ ти го дава, позицијата во која што Господ те става, се откажеш, тогаш неминовно зло доаѓа врз тебе, суд Божи доаѓа врз тебе. Значи неминовно е. Не знам како, не може да се избегне. Нема скришно место. Нема Господ мене повеќе ме сака, нив не ги сака. Значи не постои такво нешто. Господ сака да си сериозен со ова. Господ сака сериозно да го сватиш тоа, дека Бог те е повикал, авторитет ти дал. И тој ти вика, нема што да се плашиш, јас сум ти дал авторитет, Господи. Нема што да се плашиш. Се плашиш да се конфронтираш со своите... Јас, например, Господ ми зборил, уште ме менува, значи, колку пати ќе се плашиш да се конфронтираш со некој, со колега на работа, или се плашиш да се конфронтираш као страв, не знам како, страв као да се конфронтираш, да као ќе се расипат односите или што ќе биде, разбирате ли? Ама тоа не е од Господ. Тоа не е од Господ. Јас не вам да се конфронтираш за греф, сега сум сгрешил, па се ќе се конфронтирам. Кога грешам, кјутам, молчам, сум сгрешил. Знам през све, че сум кјутам. Ама кога е за вистина и за праведноста Божја, кога е, тогаш се конфронтираш. Ама стравот, значи ѓавот е манипулант. Стравот ќе ти внесе страв во тебе, што ќе речат луѓе, пази, да не го повредиш, пази да не сгрешиш. Ако му речеш на детето, ќе си избега од дома, немој. Гревота е. А Господ вели, конфронтирај се со гревот.
Сега скрши го гревот, утре ќе имаш поголем проблем ако не го направиш сега тоа. Халелуја. Ѓаволот е крадач, лопов. Така пише, нели? Дали е лопов? Крадец е. Доаѓа да украде, да уништи, да убие, да заколе, века. Значи тој милост нема. Па зашто јас имам милост за него? Зашто јас имам милост за гревот? Господ вели, ако го сакаш Бог и ако се боиш од Бог, што Господ мрази, ти ќе мразиш. Што Господ сака, ти ќе сакаш. Што Господ прави, ти ќе правиш. Тоа е љубов кон Господ и послушност кон Бог. Дали? Сега ние сме понекогаш занесени, па грешиме, правиме грешки, да. Но покај се, врати се. Освести се, каже Господе, сгреши, покај се, одма врати се. Немој да зајдеш да направиш грев. Оти ако зајдеш и направиш грев, тешко од тебе. Тешко тебе. Многу лошо. Халелуја. Исус го врати она што Адам го изгуби. И дупло, троstruko, како да кажам, он непроценливо богатство ни даде. Значи над се имаш власт, освен над Бог, нели, нема власт над Бог. Али над се друго имаш власт. На се. На твојот живот, на твоето тело, на твоите мисли. Имаш власт. Имаш власт. Халелуја. Многу луѓе, кога ќе направат некоја грешка или нешто ќе сгрешат, одма ѓаволот е крив и одма тепачка со ѓавол. Нели? Одма ѓаволот не е крив. Одма знаеме кој е најголем проблематичен, нели, во нашиот живот. Најголемиот проблем ѓаволот све ни прави. А ствари ти си се исплашил, од твојот страв си избегал, си се сокрил. Видите, јас не велам дека стравот ќе дојде, па ти ќе се свиркаш. И доаѓа страв, доаѓа такви сили со слободат, кај што ти треба да се бориш со тој страв. Има сила, кај што вештерска сила е ослободена, кај што ти треба да се бориш со тој страв, треба да победиш. Затоа што имаш авторитет. А ако Господ те повикал нешто да направиш, не може никој да те сопре. Ако Господ ти рекол нешто да направиш, нема сила што може да те запре. Па ти Господ стои позади тоа. Кога Илија ги заклати, нели, пастор збореше, и после вика, ја завела ослободи, вика, вештерски сили, толку силни вештерски сили Илија дојда, што се уплаши. И толку многу се уплаши, вика, дури сакаше да умре. Значи, сега ви кажам дека вештерски сили, постојат огромни вештерски сили, кои што може да те притиснат, многу силно да те притиснат, ама ти треба да се бориш со тоа. Ти треба да знаеш дека тоа не е од Господ, спротивно од Божјата волја, ќе се бориш со тоа за да извојаш победа, за да можеш понатаму да живееш, понатаму да исполнуваш Божјата совршена волја. Ти мора да се бориш. Ти мора да се бориш, нема Господ да се бори за тебе. Ако Господ нешто ти кажал, ако Господ му рекол на Илија дека Джезабела ќе ја убие, дека му дава власт да ја убие, значи он требаше да стои во верата и во силата да застане, да се бори против тој дух на страв и на дух на смрт, да го сотре тој и да тој и Джезабела да ја убие. Ама затоа што се исплаши, затоа што избега, виде, пак Господ има милост. Разбирате ли? Пак има милост, пак дојде во пештерата, му направи мовет. Абе, што бараш тука, нели? Што си дошол тука, му објасни, свати. Оти дека Господ му се објави, свати дека Бог е силен и моќен. Во тивкото ветре дојде, не беше воганот, не беше Илија може добро си мислеше, сега каде си Господе ми претат животот, сака да умрам, нели викаше? 7.000, ком рече Господ, има 7.000 што ги ставив, не си ги вика преклони свете колена пред Баал. Он викаше, тоаш нели викаше Господе, готов сум и мене ќе му убија тебе, ова сака да му умре, кај си? Значи Илија си размислеше, кај си сега ти? Колку пати ние си размислуваме, кај е сега Господ? Каде е сега Господ да помогне? У тешкото, кај што ти е тешко, дух на смрт дошло, ти се тресеш. Па и така е. Во агонија си некој, во агонија се бориш. Во агонија. Ама ако и така нека, ама треба да победиш.
И во агонија да се бориш, треба да победиш. Оти ти веруваш дека Исус Христос е твој Господ, тој се грижи за тебе, авторитет е Господ, крај. Точка. Авторитет е Исус, крај. Никој не вели дека страв нема да дојде во твојот живот. Дека ѓаволот нема да те плаши со страв. Ќе биде тоа, ама каде ќе бидеш ти? Овдека ќе дојдеме на црква сите, заедно, халелуја! Халелуја! Викаат некој тога, халелуја! Викаат, Исусе! А ако ќе искачиш надвор, под помазанието добро е. Тука има сила. Ама надвор кој ќе искачиш, дали си таков? Дали во автобус викаш, халелуја! Пред сите там. А? Зашто тамо не викаш така? Зашто дома не викаш така? Зашто пред твоите пријатели не викаш така? Да. Викаш така силно, халелуја! Слава Господе! Разбирате ли што зборувам? Разбирате ли што зборувам? Под помазанието Божие кога си е друго. Имаш сила да викаш и да правиш, но кога искочиш во светот, кога си сам, кога Господ не е во присуството, кога не си во Божјото присуство, тогаш кажи ми дали можеш тоа да го направиш. Или дали си способен, дали си силен да го правиш тоа, тамо, тогаш. Ама во друштво, кога сме сите, халелуја! И кој ќе тиеш тука, опашката ќе си ја свиткаш, да не те слушне некој, да не те види. Халелуја, халелуја, халелуја. Еј, два пати викнав халелуја, бев тамо, викнав два пати халелуја. Те слушне некој? Не, викав халелуја, халелуја. Ама Господ беше тука. Тоа е вистината. Знаете ли Петар кога се... Петар беше силен, Петар беше силен, но кога една слугинка дојде рече, што служеше тука. Пазите, обична слугинка беше жената. И му рече, бе, ти со Исус беше. Што направи Петар? Ама кога беше во друштво, тоаш рипна ќе ги колеше тие тамо, мачот го извади. Ама кога остана сам, сваќате што сакам да ви кажам? Оти во друштво, кога беа сите ученици, дојда сите, он рипна, во кој се чувото на тие слугата, сега ќе ги заколам сите, вие ќе видите кој сум ја. Ама сакам да разберете дека стравот, кога ќе дојде стравот, ти мораш да му се спротиставиш. Оти тој има сила да те сруши. Ако ти не стоиш во авторитетот во кој што Господ ти го дал, ако не стоиш во силата и власта која Господ ти ја дал, ќе паднеш. Ако стоиш на друга позиција. Кога Давид кога требаше да отиде во војна, пазите, помазанието на Давид беше да војува и да ги руши сите царства околу него и да има мир во Израел. Бог му даде помазание да војува. И тој имаше помазание да војува. И тепаше се околу него. Ама еден ден кога требаше да отиде во војна, тој одлучи да остане дома. Наместо да биде на позицијата и авторитетот кај што треба да биде, тој одлучи, денеска нема да одам, ќе одмарам. И што се случи кога одмараш? Се качи на кровот горе и што виде? Како се бања жена, гола, и падна на искушението. Зашто? Затоа што излезе од Божиот авторитет. Зашто не беше тамо кај што треба. Направи, пазете, прво направи прелюба, својот ближен, тоа беше негов војник, генерал тамо кој војуваше, беше негов, жената со неговата жена прелюба направи, тоа е првата работа. Втората работа беше да го намести да спие со нега па као бајаги е негово. Дојде страв врз него, ти ќе се дознае, почна стравата работи, ќе се дознае дека царот спиел со жената на генералот и брука голема. Значи, сакаше да го намести дека спиел со својата жена и може би е трудна од него,
Но знаете што? Генералот дојде и беше поправеден од него и му рече, не вика, јас нема да спијам со мојата жена додека моите вика луѓе војува. Нема да спијам. Јас ќе војувам. Пазите, он стоеше во авторитет и знаеше кај му е местото. А Давид виде дека нема што да прави, трета работа одлучи да го убие. Сваќате ли од авторитетот кога искачеш, што се случува? Одиш во грев. Значи, и го уби човекот. Па потоа требаше Натан да дојде и да му го отвори срцето и очите да свати што направи. И кога свати се покаја, вика, и Господ го прости гревот. Ама знаете што? Голема последица остана од сето тоа. Оти дозволи ѓаволот да го земе авторитетот и да руши се позади него. Ние можеме се да го наречеме проклетство. Оти татко тоа дозволи да ѓаволот го земе неговиот авторитет и да го употреби против него во неговата фамилија. Ако читаме понатамо, ќе читаме после дека еден куп грешки се направија во неговото семејство. Неговите сини се спотепаа. Полусестрата Тамара ја силуваше Амнон. Така беше Амнон. Ја силува. А Весалом, вика, беше нејзиниот брат, па тој му сосвети, не го губи. Па потоа се дигна против татко му и сакаше и татко му да го убие. Му прати генерали, вика, некои војници да го убијат, ама се спаси некако Давид. И тој загина. Сваќате ли каква деструкција се слободи врз неговото семејство? Деструкција. Така и денеска. Ако си надвор од Божјата волја, влезеш во грев, во измами, убиеш човек, направиш таков грев, Господ може да ти прости. Ама последицата е голема. Дури и бебето умре. И бебето умре. Големи последици остануваат после сето тоа што ќе оставиш. Тоа ќе се оправи со генерации, ќе се оправи, да, ама страда генерација после тебе, затоа што ти си отворил врата. Затоа што ти си бил непослушен, затоа што ти си дозволил ѓаволот да ти го земе авторитетот и да го употреби против твојата фамилија, против твоето семејство. А да не кажам колку еден куп војници, генерали се откажаа од него тој момент. А Весалом кој ги договорил? Значи негови војници, негови луѓе. Разбирате, деструкцијата дојде до нив и тие станаа против него. Се дигна генерал у тебе, губи генералот. Значи деструкција слободи, генералот губи, деструкција слободи без генералите. Врз војската. Така и кој рекоме, нели, авторитетот што е поголем, поголема е одговорноста. Ако еден пастор во црквата прелюбодействува, прави прелюба и се разведе, неминовно тоа отвара врата врз црквата да се случуваат тие исти работи. Не само што ќе ги изгуби, деструкција, бе луѓе, деструкција. Зло се отвара, уништување на црквата, газање. А ѓаволот одвај чека тоа. Развод не е од Господ. Ако ти такво нешто правиш, тоа се слободова сила во твоето семејство. Тоа ќе донесе последици во твоето семејство. Неминовно. Последици има. Ако ти си бил на авторитет, а си се откажал твојот авторитет од позицијата која Господ ја дава, затоа што си се соблазнил, затоа што, не знам, стравои биле во тебе дојдени, затоа што си поразен од ѓаволот, затоа што, не знам, еден куп други работи, јас би рекол, сепак е стравот во прашање, и си паднал на сето тоа, ако така си паднал, лошо е за тебе и за твоето семејство. Отвараш врата врз твоето семејство да се случи зло, отвараш врата првенствено, значи може твоето семејство може нема толку зло да преживее, ама твоето здравје ќе отиде. Дефинитивно твоето здравје оди. Прва работа. А понатаму да не збореме. Првенствена работа твоето здравје паѓа. Ѓаволот одвај го чека тоа. Одвај чека тоа. Паднеш, се предадеш, ослободиш сила, кај што ѓаволот може да делува врз твоето семејство и ти си му дал отворена врата,
И после се прашуваш зашто ме боли ова, зашто сум болен, зашто не ми иде во животот, зашто моите семејство се распаѓа. Брате, имаш стравови, си отпаднал од Божјата вера, си отпаднал од Божјата авторитет. Халелуја. Преиспитај си го срцето и животот. Халелуја. Од Царството Божие има уредување. Значи тоа не е безредие, има ред. Халелуја. Халелуја. Имаше влијание, значи читајте ќе видео на Давид кога после сето тоа што се случува врз Давид, врз целото поколение негово. Читајте да видите што се случува. Каква деструкција имаше. Халелуја. Луѓето што не се заинтересирани за повикот, го отфрлаат авторитетот. Илија се исплаши од Джезавела и стравот те парализира. Стравот те парализира фактички. Едноставно престанаш да функционираш во Божјото. Доаѓа ли конфузија, рековме, врз твојот живот. Те парализира, не можеш да функционираш. Парализиран си. Кога стравот од ѓаволот доаѓа, кога ѓаволот влезе зема прединство врз твојот живот. Халелуја. Прва Самуилова ќе прочитаме. Прва Самуилова, 3 глава. Ќе читаме од 3 глава, 1 стих. Младиот Самуил му служеше, вика, на Господа под Илиевото, вика, надгледување. Во на време, вика, Господ ретко им зборуваше на луѓето и виденијата не беа чести. Немаш откровенија. Значи, Господ, нели, кога зборуваше во Израел, зборуваше. Ама вика, во време, вика, ретко, ништо не се зборува, го нема Бог. И вика, но еден ден, вика, Илија лежеше, вика, во својата соба, неговите очи, вика, почна да слабеат, вика, та веќе, вика, не можеше да гледа. Вика, Божиот светеник, вика, уште не беше, вика, угаснат, а Самуил, вика, спиеше во Господовиот храм, таму каде што беше Божиот ковчег. И Самуил, нели, го вика тука, и му се објавува на Самуил, следниот пророк, кој беше од Господ помазан. Каде што Ана, нели, се помоли, од 22 може да читаме, 2.22. Илија, вика, веќе беше многу стар, ама сепак, вика, чу, вика, се, вика, што неговите синови правеа на сиот Израел и дека лежале, вика, со жените кои се собирале при влезот на шаторот на сведоштвото. Значи правеле гнасни работи пред Господ. И тој им рече, таткото, пазете сега, слушнал што и се обреќа на синовите. И вика, тој им рече, вика, зашто, вика, работите такво нешто, вика? Вика, за да треба, вика, да слушнам, вика, за сето тоа, вика, од сиот овој, вика, народ. Немојте така, синови мои. Не се добри гласовите, вика, што ги слушам од вас. Ги соблазнувате, вика, го соблазнувате Господовиот народ, ама немојте така. Срамота е така да правите. Не е ово. Што е ова? Укорување? А? Синовите негови слушаат дека прават, значи, безредие, прават блуд во храмот, каде што се принесува жртвата Господова. Неговите синови кои свештеници беа поставени од народот и од Господ, тие спијат со жени, вика, во шаторот. Па тоа нели е гнасно? Па тоа нели е срамно? За татко, спорува, да слушне такво нешто. И ти да слушнеш такво нешто, а поставен си од Бог за свештеник главен, и да дојдеш на син ти да му кажеш, татинове, немој така срце. Немој, бе, душа моја. Бе, не е убаво што го правиш ово срце. Абе, гледај луѓе што зборат за тебе, греота е, немој. Па немој душа, па немој тој шаторот, одете на друго место.
Па истото као да им го кажа тоа. Значи, ако е ова укорување, ако е ова кажување на безобразнокот кој што го прават, ако еден татко треба да се обрати кон своите синови, кои треба да служат на Севишниот Бог, кој е свет, пред кого нема играње, каде што во старо време ако се допреш до ковчегот умираше, да слушнеш ти такво нешто, дека твоите синови прават и ти да идеш да им се милкуваш, да им кажеш душо, срце, немој татино, па тоа не е во ред. Тоа е страф. Тоа е лигавење. Твоите синови грешат, смртен грев прават, ти уште ќе се лигавиш пред нив и ќе им кажеш, леле, немој вака, немој така, душа моја. Сега пророкот да видиме што му вели пророкот. Тоа не е укор. Тоа не е укор. Ако беше некој ствар вистински што го разбира авторитетот Божи, ако беше некој човек, ба било колку да е стар и да не гледа, не знам што, ако слушнеш нешто се случи, тоа треба да биде гнев во твоето срце, да се изније толку гнев голем, а ти идеш сам да ги утепаш синовите. Толку гнев треба да се издигне во тебе. Да идеш сам да го решиш проблемот. Голем срам за таткото, не, голем срам за Господ, ева да ви кажа. Голем срам е за Господ. Да го обесчестат Господ, да прават глупости кај што не треба. Тогаш дојде вика еден Божи човек при Илија и му рече: Господ зборува вака: нели му се јави јасна вика на домот на твојот татко кога бев вика во Египет во домот на фараонот? Нели му се јави? Му кажа. Јој да, му се јави, така беше. И вика, ги избра вика од сите израелеви племиња за да ми бидат свештеници, за да се искачат на мојот жртвеник, вика, да искачуваат. На мојот жртвеник, вика, за да принесуваат жртви, паленици, за да носат, вика, наплетник пред мене, и вика, му ги дадов на домот на твојот татко сите палени жртви, вика, на израелевите синови. Зашто, вика, ја газите мојата жртва и мојот лебен принос? Господ му се обраќа. Зашто ја газиш, вика, мојата жртва, бе? Мојот принос го газиш. Ово веќе не е лигавење. Овде нема трте мрте, срце моје. Нема извини, ама знаеш да ти шепнам, никој да не знае. Ја верам дека овде јавно го каже, тоа гласно го каже. Господ вели, што ја гнасиш, бе, мојата жртва? Што ги газиш моите приноси, бе? Зашто ги газите моите жртви и мојот лебен принос? И зашто, вика, ги пазиш синовите повеќе од мене, бе? Зашто ги пазиш синовите твои повеќе од мене, вели? Гоејќи ги, вика, со најдобрите делови на сите жртвени, вика, приноси на мојот народ Израел. Зашто, вика, Господ, Израелевиот Бог, говори, навистина реков дека твојот дом и домот на твојот татко ќе стапуваат, вика, пред мене довека. Вика, сега говори Господ, нека е тоа далеку од мене, и вика, ќе го прославам оние, вика, кои ме прославуваат мене, и вика, ќе ги славам, вика, кои ме слават мене, и вика, ќе бидат засрамени, вика, сите оние, вика, што не го слават него. Еде, вика, доаѓаат денови кога ќе ги отсечам твојата мишка и мишката на домот на татко ти, така што веќе неки има старец, вика, во твојот дом. И вика, сите ќе умријат на средна возраст. Нема ниту еден да остарува. Каква последица на гревот што го прави? Генерацијски покос. Генерацијски. Абе, вика, ќе направам да нема кај тебе старец више. Сите на средна доба, вика, ќе умираат. Знаете ли што е тоа? Ужас. Зашто? Зато што си се откажал од Божиот авторитет, зато што твоите синови прават, ќе ги кријам, ќе ги покривам. Синовите прават гревови. На тато мазите. А не знае дека Божијата жртва е газат.
Божите приноси ги газат. И Господ се гневи за тоа. Иако ние, браќи сестри, авторитетот го погазиме, Божиот авторитет. Ако ние не се справуваме, ако ние не се конфронтираме со гревот, ако не правиме според совршената Божја волја, праведноста Божја да ја практикуваме, и нас ќе не снајде истото. Истото ќе не снајде. Зборувам сериозно слово, браќи сестри. Сериозно слово. Оти ти имаш авторитет. Каде и да одиш, Господ е со тебе. Во словото вели Господ, каде и да одиш, сум со тебе. До крајот на овој свет. Оди кај сакаш, јас сум со тебе. И ти се откажуваш од сето тоа, зашто? Заради што некој те исплашил, заради страв твоите дечиња, заради страв твоите роднини, заради страв, не знам, од било што. Заради страв од родителите твои, да се откажеш од Божиот авторитет. Страшно е. Страшно е да паднеш во раците на живиот Бог. Слава Господе. Нема играње со Божиот авторитет, браќи и сестри. Оно што Господ ти го дал, него маловажува. Не ја гази Божјата жртва, Божите приноси не ги гази. Немој да ги газиш. Немој да го срамотиш својот Бог. Оти Господ еден ден ќе дојде пророк, ќе ти извика, ќе ти каже нешто што ќе те боли цел живот. Тоа е страшно. Тоа е страшното. Халелуја. Сакам вечерва да ти кажам, ако имаш некои стравови, ако имаш некои нерасчистени работи, мора да ги расчистиш. Ако си заборел да се конфронтираш со гревот, ако си заборел да живееш Божјата праведност, почни вечерва. Покај се пред Господ. Доека не е касно. Баре го Господ доека не е касно. Спротистави се на твоите стравови, кои не се твои, кои не се Божи. Спротистави се и бори се со стравови. И ќе победиш, затоа што Господ е со тебе. Спротистави се на тој страв. Страв ќе дојде, браќи и сестри. Страв ќе дојде. Ама Господ ќе дозволи стравот да дојде. Господ ќе дозволи стравот да дојде. Нема да те тргне од таму. Ќе дозволи стравот да дојде во твојот живот. Ако паднеш, тогаш не си негов. Знаете зашто Господ дозволува тоа се случува? Оти најсилните ќе влезат во Божјото царство. Нема место за слабичи, што вика пастор Веста. Нема место за слаби. Нема место за оние што се со 2 ума и 3. Нема, ама може ќе биде, може нема да биде. Страв Божи секој треба да има. Ако имаш страв Божи, тоа се разлика од стравот од овој свет. Тоа те води кон живот, реков. Но Господ ќе дозволи страв да дојде врз тебе. И ќе види тогаш ти колку си силен. Не во црквата ќе викаш овде. Надвор кој ќе искочиш стравот ќе дојде. Тамо ќе видиме колку си силен. И колку ќе останеш во Господ. И дали твојата храброст има човек кој верува во Господ. Храброст има човек кој верува во авторитетот кој Бог му го дал. Тој има храброст. И тој храбро настапува, храбро оди, прави, делува. Халелуја. И Господ така ќе ги испита нашите срца. Така Господ ќе го испита твоето срце. Ќе дозволи да дојде страв, тоаш ќе види дали си негов. Или не си. Абе, Бог е мудар, брајки и сестри. Бог е пол со благодат и милост и мудар е. И тој знае што прави. Тој нема лигуши да собере околу него. Тој собере јунаци. Јунаци на верата, јуници кои се бијат, кои се тепаат,
Јуници кои знаат што прават во Христос, јунаци кои веруваат, стојат во верата, сврстени, стемелени во верата. Јунак. Јунак. Навидам на луѓето изгледа некој, еј, ова е слабо, нежничко. Еј, види го, леле, девојчињава какви се нежнички, ама не знаат кој е во нив. А? Не знаат дека лавот јуден ќе ги лапне. Така за луѓето од светот, така, они се... Што гледаат? Они тоа се мислят, еј, види го. Еј, миличко, слабичко, леле, сега ќе го изманипулирам, ќе го направам вака, така. Ама кој ќе дојде конфронтација, ќе го снема, бега. Кој ќе го исконфронтира таквата личност, абој, лажно изгледал, бе, не бил тако. Ја мислев, ова, нежна, бе, малечка, леле, ме вореди, леле, ке си одам, не ќе више да ја видам. Па такви се луѓе, бе. Ама ти си победник. Халелуја. Слава на Господ и му благодарам за нашите пастори. Ти се храбри луѓе. Храбри луѓе. Јас ви порачам да гледате во нив. Да учите од нив. Вие девојчиња, вие жени, сестри, да гледате од пастор Весна. Оти тоа е храбра жена. Да учите од неа. Амен. Не да учите од некој тамо што се шминкаат, дотеруваат, што се нешто не им чини како што треба, не е. Да учите од пастор Весна. Помине еден куп страдања, со дух на смрт, со се и се што и војува и победува. И Господ ти дава победа. Храбра е. Храбра е. Победува. Учете од неа. Бидете како неа. Не гледате по Фейсбук. Имате тука пример. Те кажеш, сакам да бидам како мојот пастор Весна. Сакам како мајка ми моја да бидам. Поточно речено. Храбра е, силна е. Гледај, има проблеми, вакви такви, ма не спие, се бори, војува. Не се жали. Не плаче на сегдека. Туку војува во Господ. Се надева на Господа. Тоа се храбри луѓе. Тоа се јунаци на верата, на силата, на храброста. Тука се покажува силата. Кога ќе даде притисок врз тебе, кога ќе те притисна, тогаш се покажува твојата сила и верност. Кога си под преса, кога е тешко. Господ те сака. Господ те сака, сака да успееш. Сака да живееш според неговата совршена волја. Сака да му веруваш. Не го давај своето првородство, не го давај својот авторитет кој ти припаѓа тебе. Халелуја. Халелуја. Се надам следната проповед ќе зборуваме за коренот на страшливоста. Халелуја, те слава Господе, ти благодарам за овој час, Боже. Јас молам ова слово, Господе, сериозно да работи во нашите срца, Боже. Јас молам за мене, Господе, Твоето слово да ме пресвеличи, Господе, Твоето слово, Господе, живее во мене, Боже. Јас молам, Татко Небесен, за секој еден од нас, да вера, цврста вера, Господи, убедена за Твојот авторитет, дојде, Боже, во нашите срца, да страв никаков не може да не надвладее, Господе, да стравот го рушиме, Господе, да ги рушиме делата на ѓаволот, Господе, да го воспоставиме Твоето царство и Твојот ред во нашите животи, Боже. О, Боже, те славам, Господе. И јас молам за покаяние врз секој еден, Боже, брат и сестра. Молам за покаяние, Господе, покаяние во нашите срца, Господе.
Прости, Господе, за секој грев. Прости, Господе, што сме се откажувале од Тебе, Господе. Прости, Господе, што сме се одрекле од Твојата авторитет, Господе, поради страф од ѓаволот, поради страф од луѓе, Господе, поради страф од околности, Боже. Прости, Господе. Прости, Боже, за сето тоа, Боже. Прости што сме се предале, што сме се продале на овој свет, Господе. Прости, Боже. Прости, Господе. Очисти нас със Своята кръв, Боже. Очисти нас със Своята кръв, Господе. Очисти нас от всекое беззаконие, Господе. От всекое предателство, Боже. Очисти нас, Господе. Очисти, Господе. Во името на Исус, Татко. Во името на Исус. Амен. Халелуя. Нека Господ ве благослови. Халелуя.